Здраво, ова е 181-то издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е New Order на Мишел Франко, во кој станува збор за упад кој се случува насреде свадба, која се организира во елитните кружоци, која е нарушена од револуционерното движење кој се бори за еднаквост и срушување на кастите на имотните и сиромашните. Оваа Мексиканска Крушевска република се разбира дека ќе биде сотрена од властите, меѓутоа во филмот можеме да забележиме дел од механизмите кои ги применуваат за изнудување на финанси од богатите, односно прегуки на пирањето на девојката, која всушност беше единствената која се обиде да помогне на сиромашното семејство да може да ја плати хируршката интервенција и престојот во болница. Нејзиното добро дело е наградено со заложништво. Таа е злоупотребена, силувана, заплашена, малтретирана со цел да се демонстрира надмоќ и да биде доволно вознемирена за да биде убедително побарувањето на средствата за незиниот откуп. Не баре незините измачувачи го гледале сало на Пазолини и добиле инспирација. Дистопијата се одвива надвор од зидовите на кулата од слонова коска. Најпрви морам да го пофалам радикализмот на Мишел Франко, смелоста на овој режисер да прикаже насилни чинови со цел да го разбуди заспаниот гледач, налик провокативните потфати на Михаел Ханеке во почетокот на неговата кариера се добредојдени. Франко ги имплементира овие чинители во рамките на силната социокритика за финансиската нееднаквост помеѓу слоевите на народот во државата, кај што ефтино е одземањето на животот. Така што мислам дека овие два аспекти ги има доловено до одлично рамниште на поставеностите. Проблемите настануваат со останатите елементи. Имено, не знам дали некој од гледачите подлабоко ќе се поврзе со дисперзираните протагонисти и во рамките на богаташите и кај сиромашните, додека се одвива хаотичното дестабилизирање на државата и борбата за превласт на милитантните единици. Многу ми е тешко да утврдам кои се дополнителните цели на овие единици, затоа што сценаристот не сака да ги хуманизира нив и да ни приложи поглед во нивната структуралност или пак во ултимативните цели кои се трудат да ги достигнат со подвизите. Така што бунтовниците се типизирани до тој степен што, иако не сакам да ги генерализирам, меѓутоа се сведени на безцелна тајфа, која што сака само да расшири ентропија, налик поданиците на Артур Флек, и иако тие се жртвите на финансиската нееднаквост, што сосема добро е доловено во сцената во која куќниот помошник ги моли богатите за пари, кои ништо не им значат и ги трошат за 5 минути и може да ги извадат од пликоата од свадбата, а нему ќе му служат за животот да го спаси на сопругата, која ги одгледала децата на богатите. Неблагодарноста и ароганцијата кај богаташите станува очевидна, меѓутоа не е доволно добро образложено и обелоденото убедувањето на домашните терористи, па непобитно е да бидат категоризирани како антагонистите во ова дело, што отвора релевантни прашања за целите на творбата, кое може да се сведе како кошмар на богатите, во кое нема црна и бела поделба, туку многу сивило помеѓу. Непоштеден е филмот за старо и младо, за богато и сиромашно, за женско и машко, односно, ако заклучиме дека власта е екзекутор, тогаш можеме да согледаме дека поделбите помеѓу луѓето се излишни, бидејќи постои некој друг опресор кој се наоѓа во позадина на одвивањата. Не го гледаме во преден план, затоа што има некаков профит од поделениот народ, а тоа секогаш се користолюбивите политичари кои ги влечат конците, односно ортомите на луѓето, преку куршумите на армијата. Болестите на класизмот треба да ги земете предвид кога ќе огледате делото, а режисерот Франко воопшто не е благонаклонет ниту кон богатите, а најмалку кон сиромашните, затоа што ги искористува суровите стереотипи за нив, за да ги вовлече во оваа наезда на хаосот во овие безизгледни околности. Секој автократ кој ќе почувствува вкус за власт, станува алчен насилник, сите револуции завршуваат во езеро од крв и ретко кон кој можеме да бидеме емпатични во филмот во перипетиите, освен до киднапираните жртви, ако воопшто. Ерупција на наталожени фрустрации. Во држава во која се говори јазикот на корупцијата и насилството, под пресија на милитантното диктаторство и криминогени картели, лесно може да се дојде до колатерална штета од невино население.
може би има нешто квинтесенцијално во државното уредување на Мексико, кое се губи во преводот за гледачите на филмот, кои не ги преживеале траумите и опресијата на диктатурата. Не знам. Само би ве замолил да не го употребувате на секаде Паразит, кога ќе сакате да впрегнете паралела со класна поделба во други дела, затоа што има мал милион фактори кои го прават делото на Бонг Јун-хо целовито, што не е случај со филмот на Франко и останатите ангажирани филмови, кои експлоатираат само еден од илјадниците квалитативи на корејското ремек дело. Колку што упадот во домот во Мадар на Аронофски е непредвидлив, толков е и шокот од наглата инвазија на домот на богатите во овој филм, но со смртоносни последици во овие дејанија. Симпатиите ќе ги придобие Нијан Гонзалес Норвинд, која ја глуми кинапираната Мариен, но нема останати значителни актерски отскокнувања без разлика на тоа што Диего Бонета е во главните улоги. Јас сум првиот кој што би побарал да се редуцира време траењето на некое дело, односно да се исфрли салото кое непотребно го натежнува, меѓутоа во случајот на оваа творба би сакал да погледнам уште неколку дополнителни елаборативни сцени, конкретно за оперирање на милитантните единици, од каде извира нивниот револт и што сакаат да постигнат со безцелното ликвидирање по исплатените уцени. Дискутабилно е дали е подобро да се живее со траумата или да се голтне куршумот. Кинематограферот на Zombie Child и Holy Motors, Ив Кейп, го кадрира ова дело кое подлегнува на суровиот натурализам, снима на рака за да се долови тензичноста и зелената боја која го символизира протестот се претвора во реката на крв која се пролева на улиците. Статични се кадрите по потопот на руините. Соголено е делото од музика, што сметам дека иако е наменска одлука која е во полза на концепираниот филм и неговите естетски прерогативи, сметам дека е пропуштена шанса да се искористи мелодијата за да се потенцира некоја емоција која што ликовите ја премолчуваат или дополнително да се додаде тегобност на атмосферата. Младиот мексикански режисер Мишел Франко има снимено 6 долгометражни филмови и уште од првиот долг Даниел и Ана од 2009 година демонстрираше дека радикализмот нема да му биде слаба страна, со оглед на тоа што сними филм за кинапираните брат и сестра кои се принудени од кинаперите да имаат секс пред камери. Кога се работи филм на млади години, секако дека од помош доколку се обработуваат блиски теми, како што е coming of age жанрот, доловен преку одењето на Алехандра во новото училиште по објавувањето на виралното секс видео во After Lucia од 2012 година, со која освојува Канската палма во категоријата Uncertain Regard. Нефункционалноста на мексиканскиот здравствен систем и екстремната ситуација во која е поставена мајката за да го спаси своето дете е предмет на Through the Eyes од 2013 година. 2 години полесно снима филм со Тим Рот во кој еден болничар работи со стари лица во Кроник од 2015, освојувајќи Канска палма за најдобро сценарио. Нарушените семејни односи се воочливи во April's Daughter од 2017 година, во кој 17 годишна девојка премолчува дека е бремена, а не е подготвена да стане мајка, кој исто така се закити со палма во категоријата Uncertain Regard, што значи дека овој режисер е миленик на фестивалите, конкретно на Кански. Јас сум еден од оние критичари кои веруваат во девизата дека за да го добиете вниманието на патичниот гледач, го оправдувам не само жртвувањето на пионите, туку и на кралицата, на топовите и на останатите фигури на филмската шаховска табла од ликови. Секаков нихилизам оправдувам, па макар и да предизвика огорченост и изгадување, затоа што нема ништо полошо од заборавлив медиокритетен филм и недопрен гледач. Филмот ја имаше својата премиера на Венецијанскиот филмски фестивал, кај што се закити со 2 лава, едниот за Леонсино Доро Агискола наградата, како и наградата за Сребрениот лав. Потоа играше на ТИФ, Цирих, Москва, Лондон, ЕФА, Бусан, Сао Пауло, Стокхолм и други. Неон се дограба до филмот за правата за американската дистрибуција. Новиот поредок ќе ја поларизира публиката, ќе револтира многумина, на кои нема да им се допадне прикажувањето на таборите на дистопијата и малкумина кои ќе ги пофалат смелите подвизи за прикажувањето на нееднаквоста. Ако можете да согледате, и едната и другата групација се согласни дека овие ескапади не смеат да станат Орвелови пророштва.
Колку што сме различни, толку сме и слични. Кој би рекол? Ако морам да го евалуирам, тогаш New Order од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 181-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Постигнете и по останатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!